тргна карванот со хуманитарна помош од Канал 5 кон семејствата во поплавените подрачја. Еден полн камион е на пат кон Штип, а вториот шлепер е наменет за загрозените семејства во Могила и во Новаци. Во вчерашната хуманитарна акција на Канал 5 беа собрани стотици пакети со вода, средства за хигиена, храна, лекови, покуќнина. На наше големо задоволство, граѓаните на Македонија, гледачите на Канал 5 се одзваа на апелот за хуманост, покажување на нашата човечност, на нашата добронамерност во текот на цел вчерашен ден, па еве можете да забележите дека и во текот на денешниот ден не застануваат хуманитарците да носат помош за загрозените семејства во поплавените подрачја. Првичните проценки се дека сме собрале доволно колку што им е потребно на настраданите семејства, зборувам за делот на материјалните добра. Со логистика и поддршка на Црвениот крст, веќе денеска ќе бидат пренесени до семејствата. Овој пат се договоривме да бидат насочени за Штип и подрачјето на Новаци и Могила. Секако, ако е потребно, ќе организираме уште една и уште многу вакви акции, затоа што се покажа дека граѓаните се расположени да помагаат, како и многу пати досега. Канал 5 вчера ги отвори вратите за граѓаните кои сакаат да им помогнат на семејствата кои беа погодени од поплавите и тие постојано доаѓаа. Велат дека сочувствуваат со семејствата кои за неколку часа го изгубија сето она што го создавале со години. Мислам дека акцијата е успешна, се одазва доста луѓе, собравме доста материјал кој е потребен за поплавените. Да се обединиме и конечно да покажеме дека се сакаме себе си, затоа што ако не се сакаме себе си, тогаш како ќе ги сакаме и другите. Колку можевме во наша можност, ние донесовме вода и, овај, средства за чистење, така што можевме да собереме. Па тоа го имаме преживеано 62 година и не би сакала никого друг да му се врати тоа. Па чиста хуманост, човечанството што е најважно, поштовањето, без разлика кој е, што е и каков е, од каде е. Па слушаме на телевизија и треба да помогнеме. Сепак многу поплава, многу штета. И по нешто да донесеме. Сега луѓето се малку ги фатила несреќа, мал дел од нас многу ќе значи за нив. Ние сме таков народ што треба да помогнеме, да дадеме у најтешките услови, кога на човекот му е најтешко. За само 2 часа додека траеше отворената програма на Канал 5, на телефонските броеви за донации имаше околу 15.000 јавувања и беа собрани околу 25.000 евра. Бизнисмен донираше 30.000 евра за бела техника за загрозените семејства во поплавите. Хуманитарно здружение донираше 10.000 долари на сметката за помош на настраданото население. Вода и храна донираа повеќе невладини организации, пензионерски здруженија, навивачката група Комити, а денеска во Канал 5 пристигнаа и членовите на мотоклубот Мото Скопје. Донесовме тон и пол вода, донесовме тоалет папир, донесовме шампони, течни, кебиња, облека и така натака. Така, учествувате ли често во вакви хуманитарни акции? Да, да, не ни е прв пат. Неколку пати носиме донација во пензионерскиот дом тука во Бардовци. Меѓутоа, ова сега беше јавно поттикнати од вашата емисија вчерашна. Се собравме, се организиравме и донесовме. Според првите проценки, за санација на оштетените и разорнатите домови од поплавите се потребни околу 500.000 евра.